Јавното претпријатие ИСР најавува голема еколошка акција во Штип. Ќе се чистат ѓубришта и депонии на повеќе локации низ градот. Акцијата започна денес од градските гробишта, каде што за неколку денови штипјани ќе се соберат да го одбележат верскиот празник Задушница. Во наредните денови, со сите своји капацитети, ќе почне со акција за почист град. Денес, пред претстојниот празник, на барање на граѓаните и по нашата програма и план, сме на градските гробишта во Штип. Овде деновиве ќе вршиме косење, собирање на сметот, сѐ со цел нашите граѓани да ги видат благодетите од работењето на ЈП ИСАР Штип. Во големата еколошка акција директорот Здравков најави чистење на неколку проблематични локации во градот. Нашите екипи од комунална хигиена имаат таргетирано неколку мини депонии во градот, поточно кај медицинското училиште, кај филтер станицата и уште една депонија кај Маријаната црква. Тие депонии се таргетирани и во наредните денови истите ќе бидат исчистени. За акцијата да биде успешна, а градот чист, Здравков поддршка бара и од граѓаните. Од сега тие имаат можност сите мини депонии во градот да ги пријават, пошто екипи на ИСР ќе дојдат да ги исчистат. Сепак, потенцира Здравков, клучно е сите да бидеме свесни и одговорни кога во прашање е фрлањето на смет, па во иднина истиот да се одлага во поставените контејнери, а не насекаде. Само така акциите ќе имаат ефект, а градот ќе биде уреден и чист.